Неодамна Македонија влезе во светската историја, која меѓутоа беше спреманија и неправедна, и сурова. Македонскиот народ најдолго време од сите други југословенски народи остана поробен, потлачен и лишен од својот национален идентитет поради трагичните услови за живот што овде владеја долги векови, се до ослободувањето во 1945 година, кога конечно се здоби со своите права во заедништвото на републиките во социјалистичка Југославија. Низ таквата бурна историја, што ја потресуваа туѓинските војски, а доста често и разурнувачки пожари и земјотреси, тешко е да се проследи нишката на македонската културна традиција, пригушувана на разни начини, а уште потешко да се согледаат врските на таа култура со другите цивилизации. Кога посебно ќе се приде кон проследување на таквите контакти меѓу Франција и Македонија, еден факт сепак станува очигледен. Иако поради историските прилики овие врски немале свој континуитет, биле некомплетни, па дури и протоколарни, тие сепак постоеле. А напорите и на двете страни перманентно биле усмерени кон проширување на нивното меѓусебно познавање. Без многу да се задржуваме овде на првите директни контакти меѓу двата народа, што инаку датираат уште од епохата на крстоносните војни и поминувањето низ нашите краишта, на Боемон I и на грофот од Тулуз Раймонд IV по патот Вија Игнација кон Солун 1096 година, ќе одбележиме дека кога Франција стапи во пријателски односи со Турција, француските дипломатски представници и патеписци, што минувале од тука, во своите извештаи од политички, економски или патеписен карактер, честопати внесувале и лични импресии низ податоците за обичаите, творештвото, фолклорот или националните носии на нашиот народ, како и сведоштва за некои географски или археолошки науди. Такви текстови со впечатливи трајни вредности оставиле, на пример, Бертрандон де ла Брикиер од 15. век и Филипе ди Френ Кане, кој оставил еден опис за Скопје од 1573 година, како и делата на неколкумина француски ерудити од 19. век. Во текот на 19. век и во почетокот на 20. Македонија, заедно со источното прашање, влезе во средиштето на меѓународното внимание, што посебно се манифестираше во текот на Кримската војна од 1857 година, Берлинскиот конгрес од 1878 година, пред Илинденскиот и Илинденскиот период, Балканските војни и Првата светска војна. Овие нови приближувања меѓу двата народа можат да се сметаат како израз на промакедонските симпатии на неколкумина француски писатели, бидејќи е евидентно дека тие ги напојуваа со духовна креативност и нивните книжевни афинитети и нивната обштествена дејност. Такви беа залагањата на францускиот социјалист Жан Жорес и уште повеќе примерот на писателот Анатол Франс, кои следејќи ги со жив интерес на станите на Балканот и постојаните масакри од страна на турскиот аскер над македонското население, се солидаризирал со револуционерното движење на нашиот народ и се застапувал за одбрана на нивната кауза. Во 1903 година тој одржал неколку говори на митинзите во Париз и Рим како апели кон Европа за гарантирање на мирот во Македонија и за решавање на нејзиното прашање како нешто што е јасно, законско и полезно. Во таа смисла, Анатол Франс и на собирот на Меѓународното здружение по источното прашање, што се одржал во Лондон на 23. февруари 1906 година, ја испратил својата писмена поддршка, инсистирајќи на правилно решавање на македонскиот проблем. Борејќи се преку јавното мислење да го издействува тоа ослободување на Македонија, Анатол Франс ја шири тажната вистина за нив,
и ќе повикува на разумност и на исполнување на интернационалното право. Во Македонија на неколку часа од Будимпешта и Виена, вели тој, турските војници и функционери ги колат селаните, на кои им ги силувале ќерките и жените. Овие злочини направени се за срам на Европа. Европа треба нив да ги спречи. Човештвото ја задолжува со тоа, а Берлинскиот договор и дава за тоа право. Каква е таа разумност да се молчи кога крвта на жртвите повикува? Насловот на збирката на ваквите трудови и прилози на Анатол Франс кон поубави времења, издадена во 1906 година, сам по себе говори за авторовите заложби да ја предвиди светлата иднина за нашиот народ во тие мрачни, тешки времења. Овде треба да се спомене исто така и Виктор Берар, историчар и класичен филолог, кој еден дел од својот книжевен опус посвети и на поробените народи на Балканот, меѓу кои направи повеќе студиски патувања со цел да ги надмине заблудите што ги имал во врска со некои етнополитички проблеми, особено за македонците. Бидејќи монастир, Битола, е главен град на Македонија, сосем е разбирливо зошто народите што се караат околу оваа покрајина, како и другите од него направиле центар за своите интриги. Русија, Австрија, Грција, Србија држат во него своји конзули, а бугарите агенти. И тој со неоспорна заложба за реализирање на македонските вековни тежнеења за слобода ќе прикаже нивната реална положба при крајот на 19. век. Неговата статија «Ни словенска Македонија», објавена во Revue de Deux Mondes, од која е земен горниот цитат, како и другите дела на Виктор Берар, меѓу кои «Македонија» и «Про Македонија» за Македонија, изобилуваат со вакви и слични настојувања да се прикаже, од една страна, хегемонистичката политика на европските сили во однос на Македонија, и од друга, животот и проблемите на овој народ, чија борба искрено ја поддржува и оправдува. Во почетокот на кризата во Ориентот, во 1876 година, еден настан ја ангажира Европа на широк план. Тоа беше убиството на конзулите на Франција и Германија во Солун, сосема близу до нас. Сите европски народи, вклучувајќи ја и Франција, ги испратија своите оклопни кораби во Солунскиот залив. Со нив, во часот кога беше ставен крај на ова крваво дело на брегот на Егеј, дојде офицерот Пиер Лоти, инаку писател, љубеник во екзотичните патувања и надарен со психолошка суптилност, што веќе го навестуваше еден Марсел Пруст со неговите евазии во просторот и времето. Лоти помина неколку дена, лутајќи во својата занесеност по патот кон Битола и остави описи на македонскиот предел и на чувствата што кај него ги побудила убавата турска анама Азијаде, по која го дал името на својот роман. Азијаде, 1879 година, што е единствен, може би, со ваков интерес од тоа време. Еден друг патеписец, меѓутоа Ксавиер Маример, повеќе ќе ја задолжи Македонија, иако сушно со неа се запозна по индиректен пат, од автентични извори, како и неговиот пријател Анатол Франс. Овој француски академик и книжевник, кој за нас е значаен особено како иницијатор на југославистичките студии во Франција, залагајки се за ослободувањето на Македонија, заедно со ослободувањето и на Бугарија, на Босна и Херцеговина и на Албанија како вистински космополит, ќе ја свати балканската суштина и ќе даде скромен придонес во незиното вистинско толкување со конкретен став спрема Македонија, што ќе го изнесе меѓу другото во својата петиција за Бугарија. Повеќе ми на француски писатели од тоа време за своја основна материја ја имаа токму мачната македонска стварност. Многу од тие дела со нивната историска вредност
представуваат своевидни документи и се јавуваат како предоаје за националното ослободување на Македонија. Меѓу позначајните имења секако спаѓаат Пиер де Спања, и Кловис, Виктор Маргерит, Мишел Мерле и особено Анри Барбис. Навистина, повеќето од овие литературни дела имаат ограничена естетска вредност, но нивниот пригоден карактер, вистинскиот хуманизам што зрачи од нив и фактот дека со очевидна наклонетост се однесуваат кон македонскиот народ за да го бодрат во најтешките моменти, го наголемуваат нивното значење и ги издигнуваат до акт што ја будел свеста на европската јавност за одговорност пред патилата на нашиот народ, на Македонија тероризирана, угнетувана, денационализирана, како што пишува Виктор Маргерит, и која останува една од барутаните на Европа. Неговиот роман «Човечко стадо» 1928 година е пон со судбините на македонските емигранти, револуционери, што се принудени да ја напуштаат својата земја и да живеат во Франција. Метафорички, низ насловот на романот и преку главните личности, Маргерит го афирмира правото на среќа и љубов кај човекот, застапувајќи се едновремено и за поддршка и популаризација на стремежите на македонците. И кај другите писатели што ги наведовме овде погоре, актуелноста во Македонија избива на прв план. Дури во самиот наслов на делото, како што е случај со Пиер де Спања и неговиот роман «Пред колежот». Посетувајќи ја Македонија во 1901 година, Пиер де Спања длабоко ја доживува македонската стварност од предилинденскиот период и го предвидува големиот колеж од Илинден, што е и предмет на овој роман. Иг Кловис пак, понесен од политиката на француските социјалисти, ги преточува нивните идеи во една значајна поетска творба под наслов «За македонците» 1903, што била прочитана како пригодна песна на митингот од март 1903 година, на кој говорел Анатол Франс, а потоа била и објавена непосредно пред илинденското востание. Имало и такви писатели што навлегле и во многу сериозните прашања за оспоруваната народност на македонскиот народ, со што, например, се зафатил и писателот од полско потекло Мишел Мерле, толкувајќи ја неговата самобитност во расказот «Јанко», објавен во реномираното списание «Европа». Многумина други, уште повидни писатели од Франција, напишале и бројни апели, декларации, петиции или статии против денационализаторската политика на балканските влади и на Александровската и Михайловистичката ВМРО, меѓу кои посебно се ангажирале и Жан-Ришар Блок, Франсис Журден, Шарл Вилдрак и особено Ромен Ролан. Низ револуционерниот циклус на активноста на Ромен Ролан, како обштествен работник и представник на својата земја Франција во странство за поддршка на солидарност меѓу народите, дојде до највисок израз интеграцијата на човекот и делото со историјата. Неговото застапување за македонската кауза во тешките години за нашиот народ, во периодот меѓу двете војни, дојде во својство на неговото членување во Парискиот комитет за борба против белиот терор на Балканот и како соработка од една страна со француските писатели Анри Барбис, Анре Бретон, Луи Арагон, Андре Малро, но од друга страна и со Максим Горки, Ајнштајн, Томас Ман, Пабло Неруда, Борис Пастернак, Бертолд Брехт, како и со Димитар Влахов од Кајнас. Забележителната активност на Ромен Ролан беше насочена особено против теророт, убиствата и денационализаторскиот режим што владеја на целиот Балкан и посебно во Македонија. А меѓу позначајните негови потфати во таа смисла е и иницијативата што ја даде во соработка со Барбис и Горки за организирање светски конгрес против империјалистичката војна што се одржа во Амстердам во 1932 година. Особено впечатливи остануваат и барањата на Ролан за запирање на убиствата и за ослободување на политичките затвореници во годините пред Втората светска војна, што во тој пресуден час
може да се смета и како негов предизвик пред човештвото. Затоа, во тоа негово барање за ослободување и на писателите, и на новинарите, и на сите политички затвореници во Бугарија, што го упати со телеграма до Софија, со него беа и Малро, Арагон, Барбис, Неруда, Пастернак, Еренбург, Брехт и Блох и целиот пен клуб на писателите од Англија. Посебно Анри Барбис преку своите престои во овие краишта, иако не и во Македонија, успеал да се запознае одблизу со нашите проблеми и да ја посвети на нивното разрешување сета сила на својата уметничка реч, и тоа во повеќе романи, како Оган, Джелати или раскази собрани главно во збирката Разни настани. Барбис ќе регистрира многу факти, како што е убиството на македонскиот револуционер Тодор Паница, ќе жиго са разни предавства и неправди во врска со жртвите на белиот терор. А исто така ќе велича херојската борба на македонците, насилно разделени на три дела, и ќе брани нивната самобитност или етничка оригиналност, како што вели тој, и нивниот посебен јазик. По објавувањето на делата на Барбис, француските напредни вестници, меѓу кои и Маните, Монд, Европ, како и Балканска федерација и Македонско дело, на чие чело како редактор стоел Димитар Влахов, или белградските вестници Политика и Правда, па дури и Време, иако тој вестник бил поврзен со режимот, му посветуваа многу простор во посебните прикази на тие дела, во кои со восхит ја поздравуваа храброста и готовноста на Барбис да ја каже вистината за балканските народи, посебно за давањето драгоцени аргументации за стремежите на македонскиот народ за слободен политички и национален живот. Во Париз, Лондон и Виена, непосредно по објавувањето на романот Джелати, се формирани комитети за заштита на жртвите на белиот терор на Балканот, а Моша Пјаде и самиот возбуден го превел романот Пекол. Ваквото полно со доверба сближување на двата народа, македонскиот и францускиот, се претвори во акт на реципрочно проучување, запознавање и интимно проникнување. Кај французите веќе постоја институции каде што се изучуваа историјата и книжевноста на јужнословенските народи. Сорбона, Колеж де Франс, Школата за ориентални јазици и Високата школа, што сами по себе го овозможија и создавањето на Институтот за словенски студии, кој набргу израсна во еден од најмоќните центри за истражување во доменот на славистиката. Во Македонија исто така имаше една традиција во изучувањето на францускиот јазик, што беше поттикната од националната и културната преродба на Македонија кон средината на 19-тиот век, кога бројни интелектуалци на школување во Цариград, Атина, Јанина, Москва или Париз дојдоа во контакт со овој јазик и литература. Иницијативите за тоа ги добија од своите учители од Велес, Битола или Охрид, најчесто кај учителот Димитар Миладинов, Григор Прличев или Гоце Делчев, а подоцна по Првата светска војна, во францускиот колеж во Битола, Француската школа во Скопје или Првото југословенско друштво Пријатели на Франција. Уште за време на војната, во 1916-1917 година, во Солун се основа Француско-македонска ревија која излегуваше на француски јазик и во која можат да се најдат драгоцени податоци за односите што се воспоставени меѓу двата народа, за постепеното формирање свест за посебноста на македонците, особено кај француските лингвисти. Така, славистот Анре Мазон, служејки војска на Солунскиот фронт, ги отпочнал своите проучувања на македонските говори, како што ќе се случи и со Едмон Бушије де Бел, кој исто така дошол во контакт со Македонија како офицер во француската армија, а тука бил и погребан во Скопје во 1917 година. Се разбира, во таа иницијална фаза на француската македонистика имаше и заблуди поради недоволното познавање на оваа проблематика, но имаше и неоспорни напори за вистинско проникнување во лингвистичката материја на словенските јазици на Балканот. Неодреденостите, впрочем, беа карактеристични за првата генерација француски слависти, што се оформи низ првите курсеви во Колеж де Франс и на Сорбона, со кои раководеа инаку заслужните слависти,
Клод Форијел, Адам Мицкевич, Сипријен Робер, Александар Шоцко. Научната мисла и овде полека си пробиваше пат. Луи Леже, 1868 година, ќе ја одбрани својата докторска дисертација на тема Кирил и методи, а потоа ќе земе активно учество и во дискусиите околу Веда Словена, а ќе печати една статија во Лозанското списание Универсална библиотека, во која ќе даде преглед и на песните од зборникот на Миладиновци, 1861 година. Така постепено и паралелно со историските можности, ќе расте и научното љубопитство за посебноста на балканските словенски јазици и ќе се проширува главно и преку романтичарскиот интерес за народното творештво. Општо земено, во тоа време стануваше особено голем интересот за целиот југословенски фолклор, што го поттикнаа пред се преводите на песните на Вук Караџич на германски и француски јазик. Во таа смисла, драгоцени за нас се трудовите на првиот вистински славист Огист Дозон, француски дипломат и книжевник, долгогодишен конзул на Франција во Солун, во Мостар и во Пловдив, кој по објавувањето на збирката Српски народни песни, како превод од оригинал по престој во Македонија, ја издава и книгата Извештај за една литературна мисија во Македонија, 1874 година. Во следната негова збирка песни под наслов Бугарски народни песни, 1874 година, ќе се најдат во превод на француски и доста песни од Источна Македонија, како и коментар за нивниот јазик, што според Дозон има бројни диалекти меѓу бугарскиот и српскиот јазик. Кога се има предвид дека овие искажувања на Дозон се дадени во време кога македонското прашање се уште ја нема онаа актуелност, што ќе се манифестира во поголема мера по Берлинскиот конгрес 1878 година, и кога за многумина негови современици било тешко да формулираат собствено мислење за националната припадност на Словените од Отоманското царство, најчесто наречувани Словени на Балканот, ќе се свати дека и овие скромни искажувања во однос на посебноста на јазикот се од големо значење за развојот на лингвистичката наука од доменот на македонистиката. Овој интерес на француските писатели кон балканското народно творештво, посебно кон митовите легендите, речиси континуирано е присутен низ нивната уметничка визија, така што траги на тој интерес ќе најдеме и во книжевниот опус на една француска писателка со меѓународно реноме, Маргерит Јосенар, денес прва и единствена жена романсиер, член на Француската академија. Во 1938 година Јосенар ја објави својата збирка раскази «Ориентални новели», во која низ еден уметнички креативен чин, народната традиција на нашите народи, сврзана особено со ликот на крали Марко, добива иноваторска обработка низ една успешна синтеза на фолклорниот елемент со доживеаниот свет на авторот. Особено е значаен со својата аргументираност обемниот труд на големиот индоевропеист Антон Меје, «Јазиците на Нова Европа», издаден во 1918 година, со поглавието за Балканската област, во кое Меје се изјаснува за македонските говори како посебни идиоми среде соседните јужнословенски јазици, српскиот и бугарскиот. Среден збор, вели Меје, говорите од Македонија не се српски, но тие исто така многу се разликуваат од бугарскиот тип, прилично оддалечен од Македонија. Од политички причини србите и бугарите се караат околу таа земја. Но лингвистот не може да биде измамен од жестоките дискусии што се водат околу српскиот или бугарскиот карактер на словенските говори од Македонија. Тоа е политика, а не лингвистика. Пред Меје, Едмон Бушие де Бел не ќе има никакви предрасуди во овој поглед, кога во својата книга «Македонија и македонците», издадена во 1922 година, ќе зборува за посебниот диалект на македонците, отфрлвајки ги сите други тези што не ја почитуваа историската вистина. И еден друг научен работник, доктор Рудолф Райс, швајцарец по потекло, иако не беше лингвист, туку професор по криминалистика на Институтот во Лозана, како негов основач од 1909 година, исто така јасно се залагаше против српската и бугарската пропаганда за игнорирање на македонците.
престојувајќи повеќе години во Белград како експерт за военото право, тој ќе се запознае подблизу и со судбината на македонците, со кои веќе имаше воспоставено контакт за време на војната во 1916 година, кога бил иранет и се задржал подолго време во Битола. Во својот извештај за ситуацијата на македонците и муслиманите во новите грчки провинции 1918 година, Райс ќе подцртува посебноста на македонскиот јазик со недвосмисленост и сентиментално приврзан кон нашите краишта, ќе побара по смртта срцето да му биде пренесено на Гордиот кај Макчалан, каде загинале многу негови другари. Сепак, за најзначајни за научното фундирање на македонистиката меѓу француските слависти се сметаат Андре Мазон и Андре Вајан. Тие низ проучувањето на старословенскиот јазик и низ една лингвистичка интерпретација на фолклорни текстови од Македонија и други текстови од профан и верски карактер, се заложија достигањата на младата македонистика, не само да ги бранат од разни антимакедонски ставови, туку и систематски и компетентно да осветлуваат низа прашања од јазично-историската и диалектолошката смисла. Со време, сите овие интелектуални напори, што во најголема мера може да се сметаат како морални акции на француските писатели и лингвисти, кои често ја брануваат книжевната и интелектуалната свест на нивното време, ќе служат едновремено и за меѓусебно запознавање и за јавно ангажирање за победа на правдата и вистината за македонскиот народ. Таа работа во заедништво, проникнувањето на културните вредности, како и сеќавањата на сличната судбина на двата народа во текот на Втората светска војна и контактите што особено ќе се воспостават по ослободувањето на Македонија, уште повеќе ќе ги зацврстат врските и ќе ја интензивираат соработката, која во оваа последна фаза ќе биде под знакот на културна размена, со поредовни и уште потворечки обележија.